каде е ветената современа урбанизирана технолошко-индустријска развојна зона во атарот на селото Речица од 60.000 метри квадратни со излез на автопатот Скопје-Белград, во која според вашите ветувања требаше да се отворат 60 стопански објекти и околу 3.000 нови вработувања. Праша Бране Петрушевски од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН во Куманово. На денешната пресконференција беше пуштен видео материјал снимен за време на предизборната кампања за локалните избори во 2013 година, каде градоначалникот ја најавува индустријската зона. Разговараме со директорот, односно газдата, менеджерот на оваа фирма, за нашата идеја за отворање на индустријска зона во атарот на Речица, во кој ќе има негде околу 60 на парцели, каде општината го менеджира тоа земјиште и каде има проект за натамошно уредување, значи патна инфраструктура, комунална инфраструктура, почетува во станица со главен канализационен вод, поток има дистрибуција до секоја парцела, тоа е нивна задача на таму, водоводна мрежа која ќе ги обскрбува тие стопански субјекти и потоа ќе преговараме со ЕВН за изградба на енергетски капацитет кој може да ги задоволи потребите на овидуска зона. Зошто, иако ветивте, на Куманово не му обезбедивте технолошко-индустријска развојна зона? Зошто, поради вашата негрижа и неспособност, Куманово да биде хиндикепирано во погледот на странските инвестиции, токму во периодот кога во Република Македонија секојдено се отвораат нови фабрики во технолошко-индустријските развојни зони? Ќе понесете ли каква било одговорност за вашите неуспеси како еден од најлошите градоначалници во Република Македонија? Градоначалникот наместо да одговори до каде се ветените проекти, тој се затскрива зад младите од неговата партија кои денови вешират лаги за проектите на ВМРО ДПМН кои се во тек на реализација, а со краен рок до 2018 година. Станува збор за рехабилитација на автопатската делница Куманово-Миладиновци, изградба на експресен пат Куманово-Деве Баир, реконструкција на далноводот Скопје-Куманово, проект од 145 училишни спортски сали и станација на постојните станици за пречистување отпадни води во Македонија, рече Петрушевски.